Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев Штип во соработка со Министерството за здравство и Сдруженијето на неонатолози на Република Македонија организираше дводневна работилница за неонатална реанимација како дел од континуираната медицинска едукација во перинатологијата. Обуката се одржа во просториите на Факултетот за медицински науки, а на неа учествуваа и лекари од Американското Сдружение на педијатри и анестезиолози. Доктор Джордж Бенет од ова сдружение изјави дека оваа област е од огромно значење за намалување на бројот на новороденчиња кои починуваат од недостаток на кислород при раѓањето. First, let me tell you what the problem is that a million babies are dying every year throughout the world because they are not breathing at birth. And my organization, LDS Charities from America, is working closely with the American Academy of Pediatrics that has developed a course of how to save babies and improve the birth rate so many babies are not dying at birth. And I am an authorized instructor with the American Academy of Pediatrics. Our organization, LDS Charities, is the largest teacher of newborn resuscitation in the world. We are working in over 40 different countries this year, and we have worked extensively in the Balkan countries, Serbia, Albania, Bosnia, so on, Balkan countries, to teach this course and improve the problem of a neonatal death rate. We want to spread this training throughout Macedonia and other countries so that babies will have a much better chance of surviving the process of birth. Како акредитирани едукатори и фацилитатори учествуваа реномирани неонатолози и педијатри, а учество земаа представници на здравствените установи во Штип, Велес, Скочани, Струмица, Кавадарци, Гевгелија и Валандово. За значењето на едукацијата за медицинскиот кадар во македонските здравствени установи говори доктор Весна Деловска-Стојкова, председател на Сдруженијето на неонатолози на Македонија. Целта на оваа работилница е да се усвојат и да се подобрат вештините за реанимација на новородените. И навистина мислам дека ја постигнавме оваа цел, бидејќи три работилници се случија, како што рековте, во Скопје првата, два дена во Тетово, два дена тука, каде што зедоа учество повеќе од 130 партиципанти, на наше големо задоволство. Беа застапени, значи, гинеколози, неонатолози, анестезиолози, медицински сестри и акушерки. И токму тоа беше цел, да се види дека во неонаталната реанимација многу е важна тимската работа. Така да, целта ја постигнавме, имавме гости, предавачи и донатори всушност од Америка, од кои што добивме прекрасни книги за неонатална реанимација, кои книги одат во 7 лекции. Во исто време добиваме алгоритми, значи чекорите како треба да се постапува при неонаталната реанимација, и добиваме исто така манекени, на кои што еве партиципантите многу добро ги практицираат овие вештини, на примерната вентилација, вентилација со масажа на срце, ендотрахеална интубација, понатака давање на медикаменти, сите лекции поединечно. Дали имаме сознание каква ни е состојбата во оваа област, колку имаме такви проблеми кај новороденчињата и колку ќе значи од тој аспект целата оваа обука? Да. Значи, во светот се мисли дека 5 милиони бебиња умираат поради неадекватно спроведена неонатална реанимација. Тоа е една огромна бројка. Ние не би знаеле дали од неонаталната реанимација умираат и колку бебиња, меѓутоа кога добро ќе биде спроведена, поготово првичните чекори, сигурноста дека нема да бидат екзитирани новородените поради недостаток на знаење и на вештини од неонатална реанимација е многу голема. Тука сме многу среќни, бидејќи
овие сите што зедоа учество, ке ги добијат манекените, ке можат да ја продолжат едукацијата со сите колеги, колешки кои што не присуствувале на ваквата едукација, а веројатно и ке се повтори оваа работилница, бидејќи потребите на вистина се големи. Секој доктор, сестра имаат потреба од ова да го видат, на лице место да го испрактицираат, да знаат утре што треба да направат, иако во сите книги кога ние учевме пишуваше целиот медицински персонал треба да ги знае овие вештини. Благодарам. Ви благодарам и мене ми беше задоволство. Се најдобро.